Социјалдемократскиот сојуз продолжува со постојано напредување на земјоделството, подобрување на условите на земјоделците и намалување на нивните трошоци. Земјоделството е еден од нашите приоритети. Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој го објави јавниот повик за доставување на барањата за мерката 115 активен женски член во земјоделското домакинство од програмата за рурален развој. Максималната финансиска поддршка изнесува 180 000 денари или 3 000 евра во форма на грант. Оваа мерка, како поддршка на жените земјоделки, се воведува за прв пат, а целта е да се подобри економската состојба на жените, да се зголеми бројот на регистрирани жени земјоделки, кои подеднакво ќе придонесат во развојот на земјоделството. Крајниот рок за доставување на барањата е 26 декември 2019 година, а корисници може да бидат земјоделски стопанства чиј носител е жена, запишани во единствениот регистар на земјоделските стопанства во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Со овие средства може да се набави опрема за постберберни активности, опрема за ладење и замрздување, сечење, конзервирање и така натаму, опрема за манипулација, утовар и истовар, ладилници, опрема за мерење и квалитет, како и слични прифатливи инвестиции. Дополнително, преку мерката активен женски член во земјоделското домакинство, се промовира и директна продажба или продажба од прак, зашто е подготвен и правилник за флексибилност за производи од животинско потекло, со што идентитетот и квалитетот на производот кој што го произведуваат жените во руралните подрачја ќе дојде до израз. Оваа мерка ја креираше посебна новоформирана работна група за родова еднаквост и зајакнување на жените, каде освен представници од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, Министерството за труд и социјална политика и Факултетот за земјоделски науки и храна, се вклучи невладиниот сектор, т.е. Националната федерација на фармери, Рурална мрежа и Рурална коалиција, а исто така доби силна поддршка и од UN Women.